Во рок од 3 дена да се договори средба со премиерот или министерот за земјоделство. Во спротивно ризопроизводителите повторно излегуваат на протести и блокади на регионалниот, но и на новиот експресен пат Штип-Кочани. Се ги бараат 3 денари по продаден килограм арпа, кои им биле ветени дека ќе им бидат исплатени до крајот на минатата година. Тврдат дека ги нема добиено ниту редовните субвенции. Нам ни е ветувано се и се што, меѓутоа на крајот ништо не се исполни. Тоа ќе придонесе за 50% сигурно до напуштање на површините и бројот на млади земјоделци ќе се рапидно намалува. Што значи дека нам ни прети глад и кочанскиот орис како култура ќе изгасне од овие полиња. За 10 денови стартува подготовката за новата сеидба на оризот, но според земјоделците годинава за 1/3 ќе се намалат посеаните површини. Ќе бараат да се утврди нова производна цена, бидејќи сегашната е поголема од продажната. Велат дополнителен проблем е мислењето на владата, оризовата арпа да не се откупува за стоковните резерви. Бараме реконструкција во Министерството за земјоделие. Да дојде земјоделец кој ќе го води земјоделието, кој ќе управува и тамо да има земјоделци кои стварно ќе помогнат. Ако треба бесплатно меѓутоа да ја кажат проблемите. Минатата година оризопроизводителите организираа над 10 протести блокирајќи го регионалниот пат Штип-Кочани. Засега најавите од надлежните дека оризовата арпа би можела да се откупува за стоковните резерви, како и авансно да се исплаќат субвенциите, останаа само на ветување.